Угостителите и туристичките работници од утре на протест пред Министерството за финансии, онаму од каде се управува со парите во државната каса и од каде најдобро треба да знаат колку помошта е потребна, со цел да се слушнат и исполнат нивните барања. Угостителите изминатите две недели се под клуч, односно затворени за посетители, средства за нив нема од никаде. Во протестот ќе учествуваат околу 6000 правни субјекти од угостителско-туристичкиот сектор, а подршка се очекува и од игротеките, туристичките водичи и многу други. Повеќе од година дена чекавме надлежните институции да научат и да отпочнат добро да ја менаџираат корона кризата и да ги разберат нашите барања. Наместо тоа навлеговме во втора година во која здравствената криза е полоша. Се повеќе предпријатија се затвораат, а вработените остануваат без извор на екзистенција во време на криза, истакнаа туристичко-угостителската комора. Туристичко-угостителскиот сектор бара еднократна финансиска помош за сите регистрирани угостителски објекти, еднократна финансиска помош за угостителските објекти на кои веќе една година им е забранета нивната примарна дејност и мораториум или репрограмирање со грејс период на кредитите од комерцијалните банки и кредитите на Развојна банка, се додека не почнат да работат без рестрикции. Од туристичките агенции пак бараат еднократна неповратна финансиска помош, продолжување на рокот за важење на нереализираните ваучери за патување до декември 2022 година и ваучерите од проектот Дома си е дома да се реализираат исклучиво преку туристички агенции. Инаку во текот на вчерашниот ден во собрание е изгласан петиот пакет антикризни мерки со присуство на двајца пратеници од СДСМ кои се појавија во скафандери бидејќи се позитивни на COVID-19 со цел да се постигне кворум и да се изгласаат предлозите од 32-та и 36-та седница. Во најави се и шестиот пакет мерки во кои ќе бидат офатени секторите кои не работат овој 14-дневен карантин.